nameta većem na 16. ako se ja, to je moj učinjen kružne profile i na Vidrovski. Zajedno da kulturujete na harmoniki, da se predstavljeni, da očekujeme sa malo publika, koja je muzika, stvarno visok rang na njegovicu na harmonikite. I se nadam da ćete se dobarni. Пред се сакам да се заблагодарам на Савеска продукција, што ми овозможува вака во еден убав свечен момент да си донајдеме местото ние како музичари. Чидувани дами и господа, чест ми е што можам да ви дадам една кратка изјава. Се уште сум под импресија од вечерашниот концерт во малата сала на Центарот за култура, на популярните хармониките. Едноставно, младите битолски хармоникаши, предводени од маестро професор Кирил Стојчевски, покажа и докажа дека Битола е центар на млади музички таленти и едно големо благодарност до сите медиумски покровители.